Što kaže on, okay, ja pohvaljujem Gordana Sidanovska za nezиниот потек да каже само Македонија. Се заколнува на уставот на Македонија. Но измамата во тоа е тоа што таа нека не го кажа името на државата во смисла на претходното име, бидејќи претходното име беше Република Македонија. Македонија не е име на држава. Македонија не е името на државата. Се знам, бе. Народот... Александар. Дозволи ми. Ајде. Народот на Македонија не означува конкретна припадност. Народот на Македонија означува сите што живеат во Македонија. Народот на Македонија во смисла кажана, ако ја гледаме во смисла на Преспанскиот договор, народот на Македонија значат сите луѓе што живеат во регионот Македонија, историскиот регион Македонија. Народот на Македонија го користи го користат официјалните представници на ВМРО-ДПМНЕ. Народот на Македонија го користи ново избраната председателка. Ако сака да биде до крај суверена, суверенист, тогаш би требало да каже македонскиот народ и дека ќе го штити уставот на Република Македонија. Неколку пати го споменуваше Зајев и Пендаровски, да. И може би ми даваше добра Пендаровски увертира. Пендаровски не го спомнав само као љубави. Љубави, да. Некоректно од моја страна. Еве се извинувам. Зашто? Зашто? Па, треба да го спомнам со име и презиме. Не, ама ти го цитираш. Ама ја метафорично кажав. Ти го цитираш и тоа мислам дека е коректно. Да. Цитираш дека кажа дека и Гоце Делчев се изјаснувал како бугарин. Мислам дека е коректно затоа што тоа го кажа. Да, го цитираш. Ама затоа изгубија, ево да ти кажам. Добро, затоа изгубија. Изгубија и за еден термин. Кој што цело време го користеа покрај Северна Македонија. А тоа беше нашата земја. А не видовте? Е сега. Која песна пеја? Земјо македонска ја пеја? Едно прашање. Денеска кажува. Имаше сообштение од кабинетот на председателката Гордана Сидјановска-Дапкова. Во тоа сообштение ниту еднашка не беше спомнато името на државата. Неколку пати беше споменато нашата држава и нашата земја. Добро. А дополнително на Твитер, за истото нешто на кое што јас самиот сум му замерувал и сум напишал милион текстови и за Заев, и за Пендаровски, и за Славјанка Петровска, и за мал милион функционери на СДСМ, сум ги пишувал лично тие текстови. Имаше, например, македонско знаме и украинско знаме, немаше Македонија и немаше Украина. Е сега, зашто, ако владее во Македонија, се враќа суверенизмот, се враќа името во... на државата, зашто ова не се практикува во овие два случаи? Право не гледам два, еден случај гледам. Два се. Една е објава на Твитер, во која што наместо Македонија и Украина добиваме македонско и украинско знаменце. Ајде, ќе речеме тоа, може би е заради тоа што на Твитер имаш ограничен број на зборови кои што можеш да ги користиш. Не го одбирам. Еве, тоа нема да. И нема да го коментирам. Нема да го коментирам. Значи не бегам, не го коментирам. Ќе го коментираме сопствениот. Еве изјавата. Не сопствениот, ќе го коментираме, а и во изјавата немаше Македонија. Тоа е државнички сенс. Рим, вие знаете колку е значаен. Вие знаете што значи папата. Вие знаете што значи папскиот нунци. Никој пат не сме имале вистинска поддршка од нив како што треба, колку што треба. И ја, имајќи во предвид што можат жените кои се амбициозни да направат, мислам дека председателката бирала зборови да действува, да остави впечаток на сериозен политичар, кој еднаш дал до знање на својата инаугурација која е неговата држава, ама тоа знае за кого се однесува, а сега каде што оди, каде што и треба поддршка. А таа поддршка, немој да ме кажувате, немој да се смееш под мустакот, дека не знаеш што значи да не поддржат они. Тоа е голема поддршка. Голема. Значи тогаш значи Стево Пендаровски бил исправен. Не, бидејќи ја кажувал тоа таму каде што ни треба поддршка. Кога Стево Пендаровски ќе кажеше дека ние сме Македонија, можеше. Вака се ја. Оставете на председателката. Еве и оставаме. Она да процени кога, каде, што ќе каже, а да не биде загрозени нашите национални државни интереси, полека си го формира кабинетот. Се уште не е целосно формиран, да оставиме да го формира, до тогаш да веруваме во неа. Како? Со стамени жени се формираш. Не, си, а си... Ај, духовит, ке ти речев малициозен. Не. Сум, малициозен сум. Да. Не, јас знам дека таму има
Не зборам на таа тема. Ова е побитно. Кога ќе се формира кабинетот, ќе збориме, ќе збориме. И лично ја го оправдувам овој wording, ова реторика, бидејќи е многу мудра, многу искусна, си ја постигна на целта како нов председател на Република Македонија и она сега нема да го подпалува огинот. Тоа е моје мислење. Моето мислење. Добро, може дозволи, може да е исправно, може да не е исправно, може да е делумно исправно. Сега натаму вие кажувате. Може ли да по оваа логика да кажеме дека мудри одлуки носели Пендаровски и Заев кога викале нашата држава? Епа, ако носеа мудри одлуки, ќе победеа на изборите. Продолжи понатаму. Не. Види, ако они не беа на власт и кажуваа дека ќе викаат Македонија, веројатно ќе победеа и они на власт, а беше променето името од другите. Вечерва првпат дојдоа на власт од мене, иначе прекрасно се држите, ме мавате по ребра, џигери ми вадите, а вечерва ово ти е прв минус. Толку, ти знаеш колку те ценам. Ако беше обратно, ме тераш да влезам во некоја логика која ја уопште не ја признавам, ја одмаки ти речам no comment. Добро. Јас сум доволно искусен. No, бидејќи ќе ме завлечеш во една спирала од која ја не можам да излезам. А јас сум многу вешт, не дозволувам да ме штурниш во таа спирала. Државата е во таа спирала. И државата е во таа спирала од 2016 година. Поради Заев? Па сега, поради Ковачевски? Можеме да кажеме дека е поради, поради Османи, председателот да на половина свет. Не, ама можеме да кажеме дека е поради еден. Поради европскиот можеме председател. Можеме да кажеме дека е поради двајца. А можеме да кажеме дека повеќе. Поради цела политичка сцена и сите кои што биле и изминативе 30 Абе, години на власт. Добро, има тоа. Големиот контекст. И во правост. И биле и на власт и во опозиција во изминативе период. Кој ја закува работата? Ја закуваа нашите стратешки партнери. Една фурна повеќе имам изеден од вас. Значи, има работи кои се уште не ги знаеме, што се случува овие 7 години. Ја има некои работи што ги знам, не сум спремен се уште да ги изнесам. Мислам дека не е момент. Улогата на Али Ахмети не е ништо помалку негативна отколку на Зоран Заев и Димитар Ковачевски. Овде ќе ставам точка, вие размислувајте што сакам да ви пратам порака и бидејќи сеја ни предстои формирање на влада, мораме да си ги формираме, конституираме собранието, владата, не треба да распалуваме. Тие што победија, победија, тие што изгубија, изгубија. Ние треба да се однесуваме конструктивно, ко мислам, ние за себе мислам. Сотир, еве, само масе, ние тука, во некоја друга прилика, кога завршија изборите, ние кажавме овдека дека 100 дена на оваа влада, од конституирањето на владата, во наредните 100 дена, ние овдека ќе бидеме... Леле, ми го взимаш? Мојата идеја ми ја взимаш? Браво, ние ќе бидеме, ние ќе бидеме само наблюдувачи и известувачи. Браво. Нема да коме, нема да ги критикуваме, нема да додржите познавајќи ги одвицата. Не. Ја дошим. Не додржав да пофалам. Ја пофалив Гордана Силјановска што кажав Македонија. Ние ја пофалуваме Гордана Силјановска. Да. За незиниот потек да каже само Македонија. Се заколнува на уставот на Македонија. Но измамата во тоа е тоа што таа нека не го кажа името на државата во смисла на претходното име, бидејќи претходното име беше Република Македонија. Македонија не е име на држава. Македонија не е името на државата. Се знам, бе. Народот... Александар. Дозволи ми. Ајде. Народот на Македонија не означува конкретна припадност. Народот на Македонија означува сите што живеат во Македонија. Народот на Македонија во смисла кажана, ако ја гледаме во смисла на преспанскиот договор, народот на Македонија значат сите луѓе што живеат во регионот Македонија, историскиот регион Македонија. Народот на Македонија го користи, го користат официјалните представници на ВМРО-ДПМНЕ. Народот на Македонија го користи новоизбраната председателка. Ако сака да биде до крај суверена, суверенист, тогаш би требало да каже македонскиот народ и дека ќе го штити уставот на Република Македонија. Цела кампања го кажуваше тоа. Извини, не го кажа. А, види, види, види. Тука си во голема забуда. Издобро, цела кампања, се согласувам. Во кампања, можеш да кажеш што сакаш, бидејќи не те обврзува. И Стево Пендаровски викаше Македонија. Дозволи. Па се паѓа ради... Извини. Ама во кампања, ако ти тврдиш дека ако победиш, ќе продолжиш да се однесуваш како што си се однесувал во кампања и потоа на првиот испит паѓаш и не се однесуваш така, туку пробуваш да изведуваш некои гимнастики, политички гимнастики. Тогаш, те слушам, барам нешто. Тогаш е некоректно.
дополнително е некоректно, ако сега ние треба да наоѓаме оправдување за нашата држава, а не за името на државата, во сообщение, нели, вели, нашата држава, нашата земја и така натаму, некоректно е, ако ние сме се обидувале да ги натераме политичарите да го користат името Македонија без придавката, тие да ни го нудат тоа, да добијат максимална подршка и во првиот момент да трнат постапките на Стево Пендаровски и Зоран Заев. Сега, додека ја говорам, претпоставувам камерата е кај мене, да. Една психолошка вежба или дел од јога, ја психолошка вежба знам што е јога, не знам што е, ама вака, замижете на момент и размислете си во животот наназад што најчесто употребувате. Република Македонија? Република. Чекај. Она с Македонија или Македонија? Ја ви тврдам дека најчесто го употребуваме зборот Македонија. Толку околу вежбата. Ја употребувам Македонија. Да. Добро. Е, ме сфативте, а ова е иначе. Он може. Затоа е и добар. Може употребуваме. Е, сега слушајте со кого си имате работа вечерва. Ова е не. Колоквијално се употребува. Ова е пишано за време на кампањата. Еве. Јас сум ви спремен вечерва, иако вака пубаво ми е да зборам без да гледам. Викам, моќта на зборовите. Над него сум напишал. ВМРО ДПМН не, па со црвена линија возможна мисија. Зборови кои најчесто се употребени од тие што ја водеа кампањата, а беа едно 10-15-16 луѓе, да не ги спомнувам по имење сега, се Македонија твоја горда промени. Не го ставив овде знаење, бидејќи со овие ќе го докажам оно што сакам да ви го кажам. Не може мене Александар да ме убеди у нешто, дека они не збореле, т.е. председателката не зборела, кога јас рецки ударав у кампањата луѓе на митинзите, не одев многу овој пат на митинзи, имам други обврски. Чекај, значи, Македонија, твоја горда промени во твои раци. Знаеш да ти сегаш да ти кажам нешто? Ајде. Знаеш во целото политичко делување кој користеше Република Македонија како официјален представник на влада? Помогни ми, ајде. Помогни. Артан Груби и Арбер Адеми. А не. Извини. Само во дадени моменти. Не. Во дадени не. Моменти. Во целото нивно Стрит Файтерот немој да ми го ставаш пред нос. Дозволи ми сотир се, златна емисија си имаме. Тој човек помогна уствари. Дозволи ми. Али Ахмети најмногу. Во неговото политичко делување како функционер. Да. На емисии, на интервјуа, на пресконференции официјални, во функција, во капацитет на министер или на вице-премиер. Министерот, овој, како беше? Арбер Адемени беше. Кој шо? Тој шо го прекорија на сред... Бектеши беше. Бектеши. Да. Ти исти мис. Бектеши. Они викаа Република Македонија. И ако сакаме да сме коректни и да го користиме непроменетото име, да си го користиме тоа име што сме си го одбрали, Република Македонија, кој што не ни е наметнато, сами сме си го одбрале, како представници на државата, треба да го користиме Република Македонија. Ама и сега истото ми викаш, и Гордана Сенјановска користела само Македонија. Не, во тоа прилика. Ама тоа го користела во кампања. А во моментот кога официјален представник на власт и представник на највисоката функција, да, на инокосната функција на државата, он ретерира. И вика, нашата земја, нашата држава, и во сообщението пишува дополнително. Председателката, нема на која држава. Председателката рече, председателката се сметна, председателката се... Значи имаме во овој момент како проценила и сега не ме враќате на тоа. Ама така проценила ама моето си го кажав ја. Ма не можеш да споредиш со Стево Пендаровски. Ме разочаруваш тука. Ама ја сега ад хоминем не споредам. Ма не можеш да споредиш. Ја зборувам за вршење, многу е разлика меѓу нив. Не, постапките. На крај краева, тој владееше 5 години, а она нема ни 10 дена. И Стево Пендаровски, да, може би проценувал дека во моментот е покурентно. Добро. Да каже нашата земја. И затоа му се случи тоа што му се случи. Оној визга, знаеш, пред 3 години во Чикаго. Не. Сега тоа што му се случи на Стево Пендаровски се случува на Гордана Селјановска. Уф. Бидејќи Гордана Селјановска, прв пат морам да реагирам, ќе добијам ли микрофон? Да. Ајде. Бидејќи Гордана Селјановска сега е на функција. Да. И не е така лесно како во кампања.
Да. Веројатно, ако Стево Пендаровски беше против Гордан Насилјановски, тој во кампањата ќе го искористуваше нашата земја дека и ќе викаше само Македонија. Да. И ќе ја добиеше довербата веројатно на граѓаните, бидејќи тоа беше нај сензибилизирано прашање кај граѓаните. Да. И околу таа измама зборам јас. Морам да ти одговорам за овие твоиве стритфајтери, твоиве, знаеш дека така те провоцирам. А зборање Република Македонија, сега ќе ти кажам од кога. Кога ли Ахмети виде дека е ставен во кјош поради богатството на синови, снаи, внуци, ова, она, а јас за тоа имам една метафора, и кучињата на дуи се милионери, ќе ја сватите што значи, он го смени уорденкот, он го ја смени реториката, и на оние две срамни интервјуа, проговори и македонски, проговори Република Македонија, проговори вака, онака, море да не враќа кај Никола Груевски, ово и она. Од тогаш они ко видоа дека, а како беше она, ѓаволот ја однесе шегата, почнаа да употребуваат Република Македонија, касно беше. Па како француски пудли по нив отидоа и СДСМ и беа казнети ради тоа. 7 години они друго употребуваа. 7 години брусеа шакти. 7 години одев споменик за споменик и Броев некаде 26 се избрусени од фашистички бугарски окупатори така натаму. И вие мене сега ќе ми кажувате, они зборе на Република Македонија. Ни случајно. Пред изборите, за да направат добар резултат. СДСМ катастрофален, дуи солиден резултат направи. Непобеднички ќе ви го докажам. Добро, тоа. Таблите и тие работи ќе видиме. Сеќи имаат можност апсолутно власт имаат да ги вратат. Добро. Тоа е едно. Е сега за председателката. Вака. Вие сте паметни момци, докажани новинари и треба да знаете председателката не е сама. Зад председателката, апроксимативно ќе ви кажам, во кампањата стоеја вкупно 250 до 260 експерти во 5-6 области. Од лингвисти, историчари, македонисти, слависти, социолози, политолози, психолози. Ве уверувам, немам причина вас да ве замајавам, не сте имале време да следите се, бидејќи вие и дневни настани следите, ама јас со степбек следев тоа што мене ми интересираше, таа направи 5 до 6 јавни форуми, еве ќе ви кажа, жени, национална безбедност, овие групите, социјални групи, ке ми текни, за другите ги имам тук негде запишано, каде што учествува најврвните експерти за, ако беше национална безбедност, за безбедност, разузнавање, национална безбедност и така натаму. Mm-hmm. За жени, оние борците за женски права, море ова, она, демократија, слобода и така натаму, и така натаму. Да имавте прилика тоа да го следевте, тоа беа јавни тие, ама предпоставувам бидејќи кампањата беше едно голема лепеза на понуда. Речи си и, сме. Јас да не секој пат педантно бележев, удирав речки, гледав и видов. Дека таа има многу јак експертски. И пазете, ово е ван тимот на ВМРО ДПМН, кој ги донесе најбројните гласови, ама како што гледате, председателката си има и свои гласови, ќе ви го објаснам тоа, едни медиуми до ден денес не им е јасно, и вака викат, каде се гласовите на ВМРО ДПМН? Па ги нема тие, бе. ВМРО ДПМН си освои во овој момент максимум гласови, а председателката доби многу повеќе гласови од други причини. Тоа не се ВМРОвски гласови. Да завршам за експерти. О, тартан груби, тие експерти, тие експерти, ја советуваа председателката, беа со неа, мечка само ги исказна оние женските, не се само они, имаше луѓе за пиар, луѓе за комуникација. Абе, да не ви кажу. Може ли амандманете? Не сакам, не. Не сакам имиња да спомнувам, не, да не, не сум сакам, субјективен. Не збориме имиња. Многу ми боде очи, ајде, ова, 561.000 гласови. Да. Добро, да. Ајде. Ова е резултат,
Ти сега збориш на што е резултат сево ова. Еве што... ќе ти кажам. Не. Ни откриваш позади завесата што било имало тие експерти. И резултат на тие експерти на нивната работа е Гордана Силјановска Давкова, председател по мене на Република Македонија. Да. Верувам и по тебе и по сите у студио. Е сега. Сега, што е прашањето? Ајде. Прашањето и тој гледач го поставува. Ајде. Дали Гордана Силјановска Давкова во целост го почитува преспанскиот договор или не? Еве вака. Не можам да одговарам у името на почитуваната председателка. Лично мислам, или поточно го знам нејзиното мислење за преспанскиот договор. И се додека она не оцени дека се озреале условите за да почне процедура за преиспитување на тој договор, бидејќи тој договор е негирање на меѓународното право изразено преку Јус Когенс и повелбата на Обединетите нации. А дозволи, тој договор е подпишан од неовластено лице министер за надворешни работи, требаше од председател да биде. Тој договор е објавен така како што е објавен во Службен весник и така натаму. Лично мислам, многу внимателно, американците и англичаните велат step by step, чекор по чекор, ќе се зафати со решавање на тоа прашање. Ама те упатувам на председателката, ќе го поставиш тоа прашање, бидејќи јас не можам во целост да ти го одговорам. Онолку колку што сум ја искусен, онолку колку што ја го знам домашното и меѓународното право, а пред се сум правник, па потоа сум аналитичар, море обвинител, море адвокат, море цивилно воздухоплоство или не знам што све, мене ме интересира правото. Ја не дозволувам не политиката и силата. Зошто бе сила? Ова е 21 век. Аргументи, факти.